После тријажата и ваквиот брз тест ќе се пристапи на кон соодветна интервенција. Хирушките клиники, таму каде што се чекаше, пред се за осештени персоналот од клиниката за анестезија. Анестезиозите кои што помага и во другите инфективни оделенија. Има добар дел од клиниките кои што сосем нормално ја организира работата и сега функционираат. Клиниката за хематологија целосно, за гастроентерохепатологија, пулмологија во овој дел, за овој пациенти кои што се ковид негативни и кардиологија кои што веќе почна да ги враќа, да го враќа програмот на откажаните пациенти. Дали тоа од понеделник стартува? Ако се вакви трендовите дано, дозволете тоа да го објавиме понеделник, со тоа што системот мој термин ќе биде малку измен, ќе трае повеќе прегледот, повеќе време за да се избегне гужвата во амбулантите, но нема да биде тоа системот на закажување на одложените пациенти, веќе ги имаат листите и направени се интерни списоци од страна на стручните колегиуми како ќе се викат пациентите по еден ред, онака како што биле откажувани.